Почувани граѓани, почувани новинари, денеска, на два дена, пред официјалниот почеток на кампањата за изборите, пред целата јавност, видлива е јасна разлика меѓу концептот на Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата Можеме, од една страна, и неодговорното, незрело однесување на ВМРО-ДПМНЕ и Христија Мицковски, од друга страна. Преку сериозните, храбри и исправени чекори што ги презедовме, покажавме дека СДСМ, дека ЕСО СДСМ сегашноста стабилна, а еднината обезбедена. Граѓаните тоа денеска го гледаат и го чувствуваат насекаде. Покажавме дека не бегаме од дадената одговорност. Покажавме дека можеме да се фатиме во костец со најкомплексните проблеми и да ги решиме во интерес на граѓаните и државата. Без притоа да правиме какви било калкулации околу партискиот или личните рейтинзи. Имаме јасна визија за тоа каде треба да биде нашата Република Северна Македонија во 2024 година. И посветено работиме на тоа, водејки се строго од националните и државните интереси. Од друга страна, стојат Христијан Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ, кои не нудат ништо, освен враќање на режимот. Тоа денеска можеме да го видиме, апсолутно влечејќи паралела како беше 11 години за нивното владење и какви се во најава впрочем тие. Тие беа и се уште се без став за било кое стратешко прашање. Тие беа и се уште се заглавени во собственито режимско минато, од кое ниту сакаат, ниту можат да излезат. Тоа е партијата во која што ништо не се променило. Водена од збунет, неодговорен и незрел политичар, чие однесување е опасност за државата. Нивното антидржавно однесување беше обележие во сите овие три години како опозиција. Беше обележие и за време на кризата со коронавирусот, а таквото однесување кулминира со наближувањето на изборниот ден. Последен доказ за тоа е предвременото започнување на кампањата од страна на ВМРО-ДПМНЕ, чии носители, кандидати за пратеници и активисти викендот јавно делеа партиски пропаганден предизборен материјал што е спротивно на законите и за што ќе добијат секако соодветни пријави преку институциите. Од една страна е СДСМ посветена на промоција и почитување на мерките и на законите, а од друга страна е ВМРО-ДПМНЕ, кои не почитуваат закони, а нивниот председател Мицковски не почитува мерки и задолженија за заштита од коронавирусот. И додека сите капацитети на државата се ставени во одбрана на пандемијата, ВМРО-ДПМНЕ и Мицковски, како по обичај, застанаа во одбрана на партиското профитерство, на штета на граѓаните и јавното здравје. Јасно е кој застанува на страна на лекарите и медицинскиот персонал, а кој им лепи партиски етикети и ги оспорува нивниот кредибилитет и секако нивната стручност. Јасно е кој промовира превентивни мерки, а кој свесно и со умисла ги крши. Кој вистински се бори да ги заштити граѓаните, а кој шири лажни вести. Граѓаните многу добро знаат кој сака функционални институции со полн капацитет, а кој инвестира во политичка криза. Ние носиме пакет антикризни мерки, економски мерки, а тие блокираат заем од Светска банка, замислете, наменет за здравството, за опремувањето на здравствените капацитети и за најсиромашните, невработените и примателите на социјална помош. Затоа, на 15 јули, пред секој од нас е едноставен и слободен избор. Да ја потврдиме сигурната иднина, или да ризикуваме враќање во минатото. На 15 јули секој од нас ќе придонесе во изборот на одговорна власт, наместо опасна власт. Денес, почитувани, понудите се јасни како никогаш порано. Од една страна е коалицијата Можеме, предводена од СДСМ, која го исполнува генерацијскиот сон за полноправно членство во НАТО и носи почеток на преговорите со Европската Унија. Коалиција за повисоки плати и пензии, економски раст, за рекордно ниска невработеност
јасна и проверена опција за слобода и демократија. Од друга страна, се ВМРО-ДПМН со централата во Будимпешта и Бел дворец во Скопје, кои се закануваат со поништување на преспанската спогодба, правејќи се за да се врати режимот. Тоа се истите оние кои лобираа Северна Македонија да не добие датум за почеток на преговорите. Оние кои сакаат повторно да ја заглават земјата во поделба по сите основи во митовите за антиквизацијата. Јасно е, на 15 јули, на фер, слободни, демократски и здравствено целосно безбедни избори, граѓаните ќе изберат светла иднина со СДСМ и коалицијата Можеме и нема да дозволат ВМРО-ДПМН и Мицковски да ги вратат во мрачното минато на режимот. Благодарам.